Добре дојдовте. Ова е Процес, јас сум Менча Танасова Точи. Темата на денешната емисија нема посебно да ја најавувам, ви препорачувам да го погледнете прилогот, бидејќи верувам дека многумина од вас ќе го препознаат проблемот, барем во некој сегмент од него. Проблем е што од 2000-та не работи фирмата, ликвидирана 2007-та и 2010-та е ликвидирана, каде сум јас управител, до ЕЛЕ, со тоа што фирмата во 2011-та се задужува со радиодифузна такса, што фактички фиктивно. Фирмата значи нема деловен објект, нема значи вработени, нема долгови од УЈП од два пати 2007-та и 2010-та со чиста, значи со нула, мислам, нема никакви долгови, меѓутоа самото министерство ја задолжува со радиодифузна такса, каде што јас се доставувам до, со жалба до УЈП, од тука до Министерство на финансии, каде е идела жалба, каде е со одредена преставка и се, за да се анулира, за да можам своите граѓански права да ги осфорам и социјален ризик, што е нормално да се функционира као граѓанин на ова држава. Меѓутоа, од самото министерство, дури името и презимето го ставаат во друг контекст, со друго име и презиме, Славица Угриновска и не знам, Министерство на финансии, каде што е заменик на Ставревски господинот, има по име и презиме кое, и од администрацијата добивам сосема одговор на друго име и презиме фактички. Така да тоа се доставува понадалје до Хелсиншки, се доставува до по високи инстанции, до УЈП е доставено, до Централен регистар е доставено, до самата канцеларија, многу пати на отворен ден сум и во Централен регистар и во УЈП веќе 2 години. Меѓутоа, радиодифузната такса ја задолжува, така сум со нула од УЈП на своја трансакциона сметка. Без разлика, они го задолжуваат тоа и иди фиктивни сметки. Фиктивни, а значи она 10 години, 11 не работи, тоа е фактички да се избрише од самиот централен регистар, затоа што е дадено и од УЈП и си пишува доел во ликвидација. Дисимпекс. Значи факт е дека они фиктивно и понадалје сега не сум видела, пошто е дадено и до управе, администрација тотално мислам излезе од контекст на своите стручни способности и на својата мислам одговорност која треба да ја работат, дури мислам сосема излезе кое е проследено и до УЈП повторно, и до управен, и до Хелсиншки, и до сите институции, до Народниот правобранител исто е доставено, а целата комплетна документација каде они дури името и презимето го насловуваат сосема некоја друга личност фактички, јас не функционира 14 години. Значи, по сите законски прописи, тоа треба да се избрише без и моја согласност. Ставено е за бришење, меѓутоа тоа 5 години не го бришат доелот. Што значи, фактички, граѓанските права на едно семејство цело се губат. Сето понадалје фиктивно се штанцуваат, се штампаат, се зголемуваат фиктивно, а тоа требаше да се избрише уште 2010-та, кога јас сум ги предала документите, од УЈП има добиено 2010-та со нула сите дажбини, значи ги нема, персонал е све измирено, дури е функционирано. Све е измирено. Кога се обраќате во Министерството за финансии, што ви одговара? А јас со приставки се обратив, така да изургираа нешто побрзо да се заврши, меѓутоа администрацијата тотално го промеши предметот. Прво предметот, друго името и презимето, а трето на крај краева викаат дека кога ќе дојде ред да се брише, зашто 15 години? По сила на законот 3 години порано беше, сега е 10.
10 години. По 10 години сето тоа веќе се бриши и она е во ликвидација. Од 2007 два пати во централен регистар е дадена, значи уплатени се средства, и 2010 има исто од централен регистар, исто представка има. Комплет документација ова која е во Хелсиншки, кај Народен правобранител, и во централен, и во УЈП. И во Министерството кај господин Ставревски, односно заменикот негов, кој го верификувал предмет кој уопште не држи содржина на самиот предмет. Значи, фактички, 14-15 години си тргнат од секакви системот, а имам години се уште 3-4 да одработам. Значи, што све сте оневозможени поради ова? Па видите, прво вработување. Друго, не можам да се пријавам во завод. Се водам као управител. Трето, не можам никак, социјален ризик, не можеш никакав бенефит да добиеш за одредени, па и за вработување. Значи, фактички, јас... Да во прашање и екзистенцијата. А социјалниот ризик на целото семејство, пошто студенти биле со просек, а никој во семејството не работи. А ете, зашто не се брише кога е 15 години? Синот е практикант, меѓутоа тоа е практика, сега е дипломиран. Значи, факти, сакаме да дојде во јавноста, зашто администрацијата не постапува по име и по презиме, него предмет од некој трет или пет, тоа се случува во самото Министерство на финансии. А во телевизија не сакаат дури ни молба да примат. Дека не ли треба да ослободат, поготово што братот е починат, деловниот простор е продаден, таму е, значи, формирано, каде и деловниот објект е веќе отуѓен во наследство на чија е собствено. Значи, факт е дека треба да се направат правилни одлуки и да се донесе правилно решение во корис на самото семејство. Добре дојде за Слободанка Петровска и Уранија Пировска, извршен директор на Хелсиншкиот комитет. Петровска, што испуштивме да кажеме предходно? Што за вас е најважно во вашиот случај? Каде се сгрешени работите? Јас сматрам дека со... Дали фирмата ваша имате решение за ликвидација на фирмата? Ликвидирана ли? Фирмата е извршена ликвидација на два наврата. 2007 година и 2010 година. Фирмата не функционира од 2000 година. Ама решение значи, имате добијата? Решение имам од Управа за јавни приходи, УЈП, дека нема никакви долгови, дека е со нула. Од тој момент фактички е предадено во Централниот регистар да се изврши бришење. Фирмата е ставена во бришење затоа што не функционира 15-та година. Меѓутоа, не ја бришат ради 2011-та, после 11 години, задолжуваат радиодифузна такса на фирма која не функционира повеќе од 10 години, каде што нема, значи, седиште, седиштето на кое е, починат е, продаден и препродаден објектот, односно стан, така да, значи, нема седиште, нема вработени, нема долгови, со нула е и е ставено во Централен регистар веќе четврта година да се брише, меѓутоа не ја бришат, не знам од кои причини, затоа што УЈП работи за интересите на радиотелевизија, од тоа се плаќа нормално, и таа задолжува фиктивно секој месец, негдека во 11-та година, од четврти или шести месец, задолжува фиктивно правен субјект кој не постои, кој не функционира 15 години. И сметките за радиодифузна такса? Јас не ги добивам, нити ги имам. Меѓутоа, на крајот треба да се плати. Јас, видете, пошто е фирмата во ликвидација, не може да се плати, нити јас имам, затоа што сум со нула од УЈП, лично ја на трансакциона, а од друга страна е проблем што фирмата нема никакви долгови, значи самото задолжување од радиодифузна такса која треба да се потргне за да нема социјален ризик целото семејство, пошто никој во семејството не работи. Пировска, има ли грешка во конкретниот случај?
Дали институциите сгрешили или може би има грешка и во целата процедура кај госпогијата? Јас морам да ги потврдам незините наводи, имено од документацијата која што ние ја имаме, добиена од странката, видно е дека станува збор за деловно неактивен субјект. Меѓутоа, овдека зборуваме сега и за системски проблем. Имено, не е само случајот на госпогијата Петровска. Има многу граѓани кои што се јавуваат како управители на фирми кои што фактички не постојат. Во случајот, фирмата нема ниту седиште, ниту адреса, сепак МРТ ги спишува, ги задолжува како обврзници и овие деловно неактивни субјекти. Значи, радиодифузната такса се задолжуваат со години наназад и покрај тоа што таа приложувала потврди од УИП дека се платени даноците и сето тоа, сега таа е задолжена со радиодифузна такса и од тие причини не може да се изврши бришење на фирмата од Централниот регистар. Меѓутоа, не е само проблемот во бришењето на Централниот регистар. Тие луѓе, значи, фигурираат како управители на фирми кои што немаат никаков правен промет во државата и притоа не може да остваруваат никакво право од социјалната заштита. Значи, станува збор за една дупка во системот. Мислам дека треба да се најде решение, затоа што не е само случајот на госпогијата Петровска. Проблемот со наплата на радиодифузната такса, знаете вие дека со години наназад е проблематична. Постојат големи недоречености во законот, особено во случаите кога станува збор за фирмите. Ние го следиме незиниот случај и планираме да извршиме увид во Централниот регистар. И да видиме од кои причини се уште не се врши бришење на субјектот, бидејќи е направен таков упис за бришење во 2007 и во 2010. Понатаму ќе мора да се докаже пред македонската радиотелевизија и дека станува збор за субјект кој што едноставно не може да биде задолжен со радиодифузна такса, бидејќи нема седиште, нема адреса. Едноставно нема вработен. Станува збор, сега добиваме една нова категорија на фантомски обврзници. Баш така. Во меѓувреме, додека сето ова се случува во изминатите 10 или 15 години, како што велите, се случува тоа дека вие не можете да си ги остварите вашите граѓански права. Како вие живеете за тоа време? Како живееме? Сме биле полнопати исключени струја, што мислам од Евана начидело. Јас сум се обратила и до Народниот правобранител, значи до сите институции, Централен регистер исто. Вие не можете да се пријавите значи, во агенцијата за вработување. Не може, без работа сте. Имате две возрастни деца. Тој момент. Значи, сум работела задните 9 години во култура, во МКЦ и во влада сум правила завршна сметка. Значи, сум ја потписник така, вие на завршна сметка. Така, вие си го знаете тој дел од значи, работата. Факт е дека не ми е продужено решение, дори кога сум конкурирала, се избрала сосема друга личност е избрана, што е со средно, а не со висока. Да а сум, работа, така? Видите, беше оглас каде што се прими човек со средно, а не ја која единствено ја одговара, па 9 години сум работила. Вие се водите уште управител на фирма? Па видите, не е извршено бришење, иначе јас сум фиктивно само. Не може да биде никако регистрирана како невработена. Не може да се извршено. Толку прави фактот што фигурира како Нити управител. Можеш и самиот социјален ризик, значи никакви права не можеш да оствариш. Дури ни тоа вработување, ако е, меѓутоа вработувањето знаеме како е, по спискови, нормално, на владијачката партија и тоа не можам да го јас променам. Како год да е, значи, има пропусти во самиот закон за радиодифузна такса, каде што треба на тоа да се работи. Тука се правни експерти, доктори на наука, на право. Значи, не може фирма после 15 години да биде задолжена каде не функционира, каде 11-та година после не функционира. Веднаш се бриш. За радиодифузна такса пак ќе се завршна без... Дали ова доказ за тој гломазен бирократски административен апарат кој што апсолутно, малку по-флексибилно треба да работи? Апсолутно. Во ситуација кога странките можат да докажат дека едноставно не се активни во правниот промет, дека станува збор за правен субјект кој што не остварува приходи, значи би требало македонската радиотелевизија овие докази да ги прифати како релевантни и едноставно да ги избрише
од дивиденцијата како обврзници. Јас не ја гледам причината поради која што тоа не би можело да се да се стори со приложување на соодветните докази и од управата за јавни приходи, меѓутоа и од централниот регистар, каде што фактички се гледа дека станува за правно, за деловно неактивен правен субјект. Видите, тоа е 15 години, не е 3 или 5, па сега да ме задужува до 10, па да плачам. Него не функционира веќе 15 години, ве молам. Ја 9 години како сум била во буџет. Како се чувствувате вие како личност која заради ваква банална работа не може да си ги оствари своите па видите, основни фактички, човекови. Граѓанин кој што е тука роден, каде што тука на Кирил и Методи дипломирал, значи обесправење со сите права. Каде што е издржавател на семејство, мислам починат сопруг, значи издржавател, никој значи не фактички не работи, кирката значи не работи, само синот е во моментот практикант, ја први Господ тоа го зборувам дека е така. Иначе значи никој не работи. А јас гледам од документацијата значи, која што ја имаме дека странката и се обидала во македонската радиотелевизија да се објасни и да да ги приложи документите кои што се од важност за утврдување на фактичката состојба, меѓутоа била многу груба од странета. Обезбедување што се викна? Случи? Обезбедување викна и не сака молба на човек кој што е социјален случај да прими и на мене обезбедување дека не сакаат барањето за да се погледа заедно со централен регистар во радио телевизија доле каде што е архива да го предадам барањето и тоа барање беше и да погледа со централен регистар, УЈП, Министерство на финансии и Хелсиншки и Народен правобранител, кај што сум се обратила, да исконтактират и да ја тргнат радиодифузната такса. Обезбедување дека они такво не смеат да примат, дека УЈП е задолжен и он ги води правните процедури по налог, затоа што е така на ниво на државата договорено. УЈП е таа која ги собира и за телекомуникации, и за други медиумски и воедно и за телевизија, не само телевизија, него и другите средствата иделе во различити сврхи и УЈП е главно. Меѓутоа, јас бев кој знае колку пати на отворен ден и во УЈП, и во централен регистар. Кај господин Добре, кај Павлина, вика, ти си ставена. Три години тоа трае. Три години, вика, вие сте ставени, а зашто не чекате? Бидете стрпливи за година, две ке бидете избришени. Затоа што она е у ликвидација и нотарски е направено. Исто, мислам, од комерцијална банка е. Тужи, еве, господин, не, јас... тужи македонската телевизија. Или... Да, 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 има управен суд. Предметот се води. Се води до управен. И е поднесена ургенција да се земе во работа. Значи, и е прифатена таа ургенција, известена е таа дека приоритетно ќе се земе во работа, меѓутоа е ургенцијата испратена 24.1.2014 година. Јас колку што знам се уште нема ништо. Не уште една има ургенција поново на. Не, во ред, меѓутоа ете, се уште нема никаков одговор од управниот суд. Јас морам да констатирам како што сум констатирала и во другите прилози кои што ги правите кога зборуваме за социјалниот момент дека овој систем, за жал, е мощно суров кон лицата со социјален ризик. Не гледам никаква флексибилност, ниту разбирање за човечките судбини, особено што е многу присутен моментот на едноставно пренебрегнување на одредени одредби кои што би можеле да им помогнат на странките. За жал, како да се оди по онаа линија, да се применат само оние одредби кои што би оделе во прилог на државата и незините институции. Од тука јас не мислам... Државата ги штити своите интереси, не мислам да има улесни на граѓани. Меѓутоа, јас никогаш истакнувам дека Република Македонија се декларира како социјална држава. Тој момент, за жал, години наназад, јас не го гледам дека оваа држава сака да го потенцира и да им помогне на оние кои што се наоѓаат во безизлезна ситуација. Еве, госпоѓата Петровска е тука и јас се надевам дека некој од надлежните институции, некој од одговорните ќе го слушне ова и ќе бидете барем еден пример од каде треба да тргнат работите. Сакам само малку да се вратам на радиодифузната такса. Значи, спомнавме дека има многу фирми кои фиктивно стојат ликвидирани. Многу семејства го имаат тој проблем. Има ли начин како да се реши ова со... Јас реков и на почеток, значи станува збор за системско решение. Ке треба македонската радиотелевизија и во самиот закон да го регулира тоа прашање малце по, да речам, по јасно
и подицелно, бидејќи постојат недоречености. Знаете како по автоматизам да се регистрираат обврзници без да се води сметка дали дали обврзникот може да биде обврзник според тој ист закон кој што ја регулира материјата. Меѓутоа, ние овој случај ќе го водиме како еден вид стратешки случај, бидејќи станува збор за системско решение. И ќе гледаме преку случајот на госпоѓата Слободанка Петровска, да, да некако отвориме и дебата, меѓутоа и пат, нели, за решавање на, на проблемот за сите граѓани кои што се соочуваат со овој проблем. Јас верувам дека и многу граѓани ќе се најдат засегнати, гледајќи го ова, и ќе помогнеме на некој начин, нели, да си ги бараат своите права, да се обратат и до кај вас. Да. Тоа е веќе 4 години. Долг пат, каде што нема некоја... Да се надеваме дека ќе заврши наскоро. А, па видите, тоа е во сите министарства доставено и добро е што излегува на виделина. А доставено е до сите министерства, позната работа е и до управен, така да, да се надеваме дека нешто ќе крене на позитива. Така. И ќе бидеме демократска држава. И благодарам.